И додека Спасовски го чека обвинителот да ги даде сите одговори, еве што пишува во Меѓународната конвенција за заштита на лицата од присилно исчезнување и меѓународното право што ја регулира оваа област. Очигледно е дека Заев не знае каде точно се наоѓа Груевски, па може би смета дека унгарските власти прават кривично дело заради последователното негирање или недавање информации за лишување од слобода, односно недавање информации за локацијата и судбината на исчезнатото лице. Згора на тоа може да го додаде и фактот што лицето, во случајот Груевски, бидејќи исчезнат, не може да пристапи до законските и до институционалните заштити и гаранции кои се достапни. Или во превод, сам да се пријави дека е киднапиран. Иако поседуваат дипломатски имунитет или имунитет поради функциите во државата, тоа не ги спасува вработените во унгарската амбасада или функционерите на Орбан од истрага. Функционалниот имунитет на дипломатите воопшто не задира во тоа поле. Едноставно речено, нема имунитет за такво нешто. Тоа е кривично дело и за тоа кривично дело треба да се одговара пред судските органи. Дали ќе бидат нашите албанските, црногорските, српските или унгарските, потполно ми е битно, меѓутоа тој дипломат што направил киднапирање, сторил кривично дело и затоа треба да оди во затвор. Заев се вплетка во еден многу екзибиционистички план за да го врати Груевски. Киднапирањето како сериозно кршење на човековите права и слободи треба да го докаже, а бидејќи се работи за друга земја која тоа го извршила, секој брзоплет напад е само влошување на односите со земјата која сепак е членка на Европската унија.